Денеска започнува тринеделниот законски предвиден период на предизборна кампања. Им посакуваме среќа на сите чесни учесници во изборната трка. Меѓутоа, мораме да констатираме една работа, нешто што во изминатите месеци Цивил го кажа повеќе пати, а тоа е дека кампањата, политичката кампања, кампањата во изборен контекст, впрочем, никогаш и не престана. Тоа е првата и многу сериозна забелешка до сите учесници во изборната трка и би сакале да им го свртиме вниманието кон законот. А тоа е дека изборната трка мора да биде честна, фер и демократска, а не бескрупулозна борба за власт. Ние во изминатите неколку месеци, долгорочните наблюдувачи на Цивил, меѓутоа и на други организации, релевантни организации и институции, дојдоа до повеќе наоди за тоа што се случува во овој период. Заклучуваме дека Државната изборна комисија прави големи напори, ги поздравуваме тие напори во напредокот по сите основи и во сите сфери во изборниот процес. Сметаме дека поточно дека има извесен напредок во сите сфери на работата на Државната изборна комисија, меѓутоа сепак мораме да забележиме неколку работи. А тоа е дека избирачкиот список, нешто за што ќе стане збор малку подоцна во текот на оваа конференција со уважените експерти и представници на институции, ево се уште во лоша состојба. Обштинските изборни комисии и избирачките одбори во теков се во тек на обуки и се разбира се обидува да ги надокнадат, односно да ги исправат грешките од претходниот изборен циклус. Да се надеваме дека во тоа и ќе успеат, меѓутоа, ние во овој момент сметаме дека има многу малку време за да се обезбеди квалитетна работа на овие тела на Државната изборна комисија. Референдумите против бегалците, како што накратко ги нарекуваме ние, беа искористени како многу валкана, многу опасна политичка играчка, валкана кампањска алатка, на која институциите молчеа дури до минатиот петок, што е неприфатливо и беше многу опасно и се уште предизвикува сериозна загриженост кај релевантни представници на граѓанскиот сектор. Сепак, ја поздравуваме одлуката на Министерството за локална самоуправа да ги сопре овие активности, иако штетата, големата штета е веќе направена. Етничките и верските тензии се алатка на одредени политички структури во земјата со години наназад, во пресрет на сите изборни процеси, и тоа се гледа, се надзира, па и преку референдумите се надзира како тенденција која ќе му даде поинаков тек и тон на изборниот процес, односно поставување на теми кои се на национално ниво за локални избори. Говорот на омраза е присутен во социјалните мрежи и може да се детектира дури и во јавните настапи на одредени политичари. Ние очекуваме транспарентно финансирање на кампањата и тоа ќе го следиме многу внимателно и секогаш навреме ќе алармираме за состојбите во овој домен. До сега имавме многу сериозни забелешки на оваа област и секако дека ќе останеме будни. Очекуваме час поскоро дополнителни активности за департизација на судството, а особено на делот кој ќе биде надлежен за жалби и поплаки на денот и по денот на гласањето. Државната изборна комисија очекуваме да ги употреби сите средства, да ги искористи сите ингеренции кои според законот ги има. Сакаме да подсетиме, врз основа и на наодите и на инструкциите на еден наш уважен колега и пријател на Цивил, кој ќе го видите денеска овде, да ги според изборниот законник, Државната изборна комисија ги има највисоките ингеренции на било која Државна изборна комисија досега.
и очекуваме таа да ги исполни своите задачи и да ги употреби сите ингеренции, да не чека само поплаки од политичките партии, туку самата да излезе на терен. За крај би сакал да ја подсетиме државата. Државата има обврска кон гласачите. Државата има обврска кон сите граѓанки и граѓани да го обезбеди нивното право на глас. Немаат граѓанките и граѓаните обврска кон државата, туку државата кон нив. Очекуваме слободни избори. Ladies and gentlemen, дами и господа, dear colleagues, драги колеги, As a new German ambassador in Skopje, како нов германски амбасадор во Скопје, I'm very pleased that you gave me the opportunity to attend the opening of your important meeting dealing with the elections process. Огромно задоволство ми претставува што ми дадовте оваа можност денес да присуствувам на отворањето на овој важен состанок предизборниот процес. I would also like to express my sincere gratitude to Civil. Исто така би сакал да го изразам и моето огромно задоволство кон For the hospitality and preparation of this meeting together with our Macedonian partners. За нивното гостопримство и во подготовките заедно со нас. As far as I know, Germany has already financed 3 civil projects. The last one has been forward. And free elections for free citizen with the aim to contribute to changes in the perception of various aspects of the electoral process and on public awareness on election and voting rights. Колку што сум јас информиран, Германија веќе има финансирано 3 проекти на Цивил, од кои што едниот е проектот Напред и Слободни избори за слободно општество, кој што има за цел да предонесе кон промените и учество во различни аспекти на изборниот процес, како и на подигнување на јавната свест околу изборите и гласачките права. Исто така би сакал да му се заблагодарам на Цивил за нивната напорна работа и за сите нивни напори. I would also like to thank Civil for its tireless work and efforts. Да, за нивниот неуморен труд и работа. Allow me at this point, because this could be interesting for everybody, a short comment to the results of the yesterday German elections for the parliament. Дозволете ми во овој момент, поради затоа што ова би можело да биде интересно за сите, да дадам еден краток коментар за резултатите од вчерашните избори во Германија. The leading Christian Democrats as well as the Social Democrats lost a lot of votes. Изгубија доста гласови христијанските демократи како и социјалните демократи. As a result, the Social Democrats announced that they will not renew the grand coalition with the Christian Democrats with Chancellor Merkel. Како резултат на сето тоа, социјалните демократи најавија дека нема да ја обноват големата коалиција со Меркел. The only opportunity now would be a coalition of the Christian Democrats with the Liberal Democrats, the FDP, and the Green Party. Така да сега следната можност би била коалиција со христијанските демократи или либералните демократи и зелената партија. We call it the Jamaica coalition because of the colors of the Jamaican flag. Ја нарекуваме Јамајска коалиција поради боите. As in other EU countries, the right-wing AfD has become stronger. They got about 13% of the votes. Како и во другите EU земји, значи десното крило добија многу поголема поддршка, односно околу 13% од гласовите. From my point of view, this is a reason of protest voters and a call to the politicians to do their homework in a better way. Од моја перспектива тоа представува причина за значи за протест, како и повик кон политичарите за подобро да си ја завршат својата задача во нивната својата задача на подобра начин. But I am convinced that German democracy is stable enough to deal with this situation and I can reassure you that our support for the reforms in your country and for your way to NATO and EU will remain stable. Но, германската демократија сум уверен дека е доволно стабилна за да се справи со ваквата ситуација и можам да ве охрабрам, осигурам дека нашата поддршка кон реформите во вашата земја и вашиот пат кон НАТО и ЕУ ќе останат стабилни.
Ladies and gentlemen, Dame i gospode, with great interest, I have studied the report presented by Prime Minister Zaev on September 6th on the first 100 days of the work of the new Macedonian government to promote reforms in the interest of the country and of the people. Значи со огромен интерес го простудирав извештајот кој што беше презентиран од премиерот Заев на 6 септември за работењето на првиот од работата на новата македонска влада за промовирање на реформите во интерес на државата и на сите луѓе. The reforms include all important areas such as the judiciary, security or media, based on an inclusive, transparent and cross-party process. Значи реформите ги вклучуваат сите битни области како што е судството, значи безбедноста, медии засновани на инклузивна, транспарентен процес. Okay. And from my point of view, it is essential that the launch of such reforms has the ownership of the people of your country. Да, и од моја гледна точка, значи промовирањето на ваквите реформи значи лежат во народот на луѓето. The entire society should engage in the reform process. Целото општество треба да биде вклучено во реформските процеси. And the reforms should be composed on the grounds of expertise and legitimate interest, not political affiliations. А и реформите треба значи да бидат треба да се засноваат на експертиза и на легитимен интерес наместо политички афилијации. But designing and adapting reform strategies are one thing, implementing them with determination by concrete acts and changes is another. Но дизајнирањето и усвојувањето на реформски стратегии е една работа, меѓутоа имплементирањето значи детерминирано со конкретни дејствувања и промените се сосема друга работа. And trust needs to be rebuilt. И повторно треба да се изгради довербата. There is a widespread perception in your country that in recent years decisions were politicized, that the parties had taken ownership of the state, that office holders had conflicts of interest and confused their official mandate with their personal agenda. Значи постои една широко распространета перцепција во вашата држава дека во изминативе години одлуките беа политизирани, дека партиите всушност ја превзедоа власништвото на државата и дека оние кои што беа на јавна функција кај нив постоеше конфликтни интереси и со тоа се дојде до една забуна во нивните мандати. Со нивните собствени агенти што ги имаа. And exactly here the local elections process must join the game as a crucial precondition to regain confidence that all state institutions and public bodies work in the public interest within their mandates, respecting the law and complying with high ethical and fundamental rights need to be. И токму затоа процесот на локалните избори значи представува многу битен предуслов за повторно да се стекне довербата и да сите јавни институции и јавни тела работат во јавниот интерес со тоа што ќе се почитува законот и ќе се почитуваат етичките и други професионални стандарди. Decisions have to be predictable. Одлуките мора да бидат значи предвидливи. Legal certainty and fundamental rights need to be re-established. Правната сигурност и фундаменталните односно основните права мора повторно да бидат воспоставени. It became obvious that changes need to be made. Очигледно беше дека веќе мора да се направат промени. With your last reports, you not only succeeded in revealing electoral violations and irregularities, which had even been confirmed. И со значи вашите последни извештаи се потврди дека се постојат доста електорални значи прекршување и неправилности во избирачкиот процес кои што исто така беа од други места потврдени. Dear colleagues, ladies and gentlemen, дами и господа, fighting corruption and impunity and practicing accountability is essential for the ongoing electoral process. Борбата против корупцијата и практикувањето на одговорност представува многу битен момент во тековниот изборен процес.
Wrongdoings and irregularities need to be followed up with appropriate remedial action and sanctions. Nepravilnostite, znači za njih mora da sledat soodvetni dejstvovanje i sankcije za takvite nepravilnosti. This must already start at the local level. A ova mora da započne veke na lokalnite izbori. The upcoming local elections are the moment for a new start. Значи локалните избори кои што ни предстојат сега пред нас се момент за нов почеток. The people should fully assume its responsibilities as the key democratic institution of the country. Народот значи мора целосно да си преземе одговорност како и демократските институции на државата. The 2015 and the new EU reports, the PRIBA reports, demand that a constructive political dialogue between the government and the opposition beyond all political differences is indispensable for the proper functioning of a parliamentary democracy. Значи, извештајот 2015 и новиот EU report бараат конструктивен политички диалог помеѓу владата и опозицијата, значи и покрај сите политички неусогласувања за соодветно функционирање на парламентарната демократија. Sustainable reforms will take time to be properly planned, decided and implemented. Значи, одржливите реформи за нив ќе биде потребно време со цел да бидат како што треба испланирани, соодветно за да се одлучува и соодветно да се спроведат. Preparation should begin immediately, but reforms should not be rushed through. Подготовките мора веднаш да започнат, меѓутоа реформите не треба да се да бидат избрзани. And such a profound transformation process requires a lot of strength and courage. А ваков еден битен процес на трансформација бара многу сила и многу храброст. The Macedonian society is in the middle of a huge reconstruction process, economically, politically and socially. Македонското општество се наоѓа сред огромен процес на реконструкција, економски, политички и општествена. But we have to understand that these reforms are difficult and not always popular. Ние мораме да разбереме дека ваквите реформи се навистина тешки и не се секогаш така популарни. But one thing has to be clear. It is in the interest of the country and the people to push these reforms ahead. Но едно мора да биде јасно, а тоа е дека ова се е во интерес на државата и дека луѓето мора да продолжат да ги терат реформските процеси. And as a German ambassador, I can assure you, we will support you on this path. И како амбасадор на Германија, ја охрабрувам, ви велам дека ние ќе ве поддржиме на вашиот пат кон се ова. Thank you for your attention and congratulations for all the work done so far. Ви благодарам за вашето внимание и ви честитам за целата работа што имате сработено до сега. And thank you very much for this good teamwork. И ви благодарам за овој добар тим, ова е добра тимска работа. I wish your meeting a lively and fruitful discussion. Thank you very much. Ви посакувам добра состанок и плодна сработка. Thank you very much for the invite to be here this morning. Thank you, Sybil. Благодарам многу за поканата да се биде да се присуствува ово утро тука. I'm well aware of a large number of people speaking. I shall try and be brief and to the point. Ќе се обидам да бидам што е можно пократок. There are three points I want to raise in relation to this election. Значи постојат три прашања кои што сакам да ги подигнам во врска со овие избори. As director of NDI, I've been директор на NDI since 2004. Од 2004-та. We've had programs involving parliament, government, media. Имаме различни програми во однос на парламентот, медиумите. Media elections. Избори. And on elections, we've been involved in several campaigns for free and fair elections. Значи во однос на изборите сме биле вклучени во повеќе неколку кампањи во однос на овие избори. These are regular elections. Значи станува збор за редовни избори. Elections, the first point I'd like to make, elections are not necessarily difficult to organize. Значи прво нешто што сакам да напоменам е дека изборите не значи дека се тешки за организирање. Huge administrative exercise, yes. Значи да, представува голема административна вежба, тоа да. Often very expensive. И често многу мощна скапа. But there is a set number of polling stations, a set number of voters. Значи постојат меѓутоа постојат и голем број на избирачки места, гласачи.
ballots to be counted and results to be given. Ливчиња кои што треба се пребројат и резултати кои што треба да се презентираат. Last night and this morning watching the results of the German elections. Значи синоќ и ова утро како што ги следев резултатите од германските избори. I read and saw a lot of commentary about the fall in votes for Christian Democrat and Social Democrat parties. Прочитав големиот број коментари кои што се однесуваа на намалениот број на гласови за христијанските демократи. The rise in support for the AFD. Зголемената поддршка за AFD. And the difficulty going forward of a coalition that Angela Merkel will have to pull together. И потешкоти во формирањето на коалиција со која што Меркел сеќа треба се соочи. I didn't read anywhere on anything that it was a difficult election for Germany to hold. Но никаде не прочитав дека ова е навистина тежок процес за да се спроведе. I didn't read anything about votes being stolen, about recounts, about the fact that elections will have to be rerun in any polling stations. Никаде не прочитав дека нешто постои некоја неправилност, дека повторно ќе треба се прегласа или повторно да се спроведе на некоја места. That's one election in one European state. Wouldn't it be great to have another election shortly in another European state where we're talking about the results and not the way in which it was conducted? Значи тоа е еден пример во една држава на ЕУ. Нели би било добро истото да се случи накратко по овој пример и во друга држава во Европа, каде што би можеле да зборуваме за резултатите, а не за начинот на кој што тоа било спроведено? If it's not difficult to hold elections, ако не е тешко да се одржат избори, sadly on a small scale, It is also not difficult to steal votes. Не е тешко да се крадат и гласови. But let's be clear. Но да бидеме јасни тука. If you can say one person to impersonate another and vote for them. Ако пратите, ако имате еден човек што гласа во туѓо име. It's criminal. Тоа претставува криминал. It's wrong. И не е правилно. And it's unethical. И не е етички. Whether it's done in terms of one vote or hundreds or thousands of votes. Без разлика дали се работи за еден глас, за стотици гласови или илјадници гласови. This country knows very well that democracy doesn't depend on having an election every four years. И знаеме дека оваа држава не зависи од тоа да се има избори на секој 4 години. For democracy to survive and prosper, a lot more needs to be done. За демократијата да може да обстане и да просперира, многу повеќе работи треба да се направат. But elections are the cornerstone of democracy. Но сепак изборите се, да кажам, основата на демократијата. Start messing with that. Ако се мешате, ако тука ги мешате работите. Then afterwards, gradually, step by step, anything is possible. Се може да се случи. And on a small scale, if it's not difficult to do. И ако да речеме ова не е тешко да се спроведе. On a large scale, it's incredibly difficult. Сепак генерално тоа е мошно тешко. You have to come up with all sorts of schemes to steal votes. Значи мора да разработите секакви шеми за да можете да украдете некој глас. You have to start duplicating ID cards. Треба да правите значи дупликати на лични карти. Busing people from one polling station to another. Ги преместувате луѓе од едно избирачко место на друго избирачко место. I've often wondered in terms of work with political parties if they spent half the time on doing the proper thing in terms of getting out the votes, they'd probably get better results than all the time and energy that's spent on doing the wrong thing. Честопати се прашам дали кога политичарите толку време би посветиле на како правилно да се спроведе, нели би било подобро отколку како вие сите шеми да се направат. The electoral register is not where we would like it to be. Избирачкиот список значи не е како што ние би сакале да биде. But if we stick to the principle of one person, one vote. Но ако се држиме на принципот значи еден гласач е еден глас. All that will be affected is the turnout figures. Единствено значи резултатите ќе биде битно, ќе биде битни излезноста, turnout. The third thing I'd want to say. Третото прашање кое што сакам значи да го спомнам. We often hear that phrase for evil to prosper, all that matters is for good people to do nothing. Често слушаме поговорката дека за evil за да се случи значи зло, луѓето не треба ништо едноставно да направат. To have good elections, we need good people to do their jobs. Да имаме добри избори, треба да имаме добри луѓе кои што ќе се вршат својата работа. We need voters to come out and vote. Треба гласачите да излезат да гласат. Don't complain about the result if you don't vote. Не се жалете за резултатите од гласањето доколку не одите да гласате. And to come out and vote once. И да излезеш да гласаш еднаш. And we need political parties to do the campaigning. И потребни се политички партии кои што ќе ја спроведуваат кампањата.
that is totally within the law. Кој што е сосема во рамките на законот. And we need electoral officers. И потребни ни се, значи, службеници, изборни службеници. To do their job. Кој што ќе се вршат нивната работа. And we need, you know, people to make sure they do not abuse state resources as part of this. Ќе бидат задолжени да обезбедат дека нема да се злоупотребат ресурси за оваа цел. Really, all the way through from start to finish. И тоа од самиот почеток па се до крајот. It is simple. Тоа е едноставно. Well organized election. Добро организирани избори. People doing their job. Луѓе кои што се вршат својата работа. And voters being allowed to vote. Гласачи на кои што им се дозволува да гласат. Without any pressures whatsoever. Без притисоци да им се вршат на нив. And no misuse of resources. И никаква злоупотреба на ресурси. It's straightforward and simple. Тоа е многу едноставно. Wouldn't it be great to be able to read the news? Би било добро да ги прочитаме вестите. And see that we're talking about the results. Дека зборуваме за резултатите. And none of these other things. А не за сите овие други работи. One last point. Уште една точка која што сакам да истакнам. The State Electoral Commission made a good start yesterday. Државната изборна комисија направи добар почеток вчера. It was refreshing to see code of conduct ceremonies. Беше добро да се видат, значи, изборниот законник да се спомнува. Being signed up and down the country. Како се спомнува низ цела држава. Nearly 80 municipalities managed it yesterday. Скоро 80 општини се справија вчера со тоа. Hands were shake. Се ракува. And people promised by signing the code. Ветија со тоа што го потпишува кодексот за добро однесување. To support free and fair elections. Да ги подржат слободните и фер избори. Let's now hope in the weeks to come. Ајде сега да се надеваме дека во неделите што следат. Those promises put on paper. Тие ветувања што се ставени на хартија. Are carried out. Дека навистина ќе се спроведат. Thank you again. Ви благодарам уште еднаш. Да ги поздравам прво организаторите Цивил за овој настан што го организира. Мислам дека е прв настан ваков оваа година во односно одржувањето на локалните избори. Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги игра една значајна улога во процесот на спроведување на изборите. Јас се зборувам во делот на медиумското представување за време на локалните избори. Агенцијата започна со мониторинг од 7 август, ден по распишувањето на локалните избори. Иако ланските избори се релативно близу и се сеќаваме сите на кампањата која што се водеше лани во двата изборни циклуси, оние во април избори што не се одржаа, изборите во декември кои што се одржаа. Јас само накратко ќе ги прочитам клучните наоди во однос на медиумското покривање на минатогодишните избори. Прво за изборите што не се одржаа во јуни месец, а кампањата почна во април месец. Значи, кај 5 телевизиски сервиси, Алфа, Канал 5, Канал 5 Плюс, Нова и Сител, не ги почитуваа стандардите за професионално известување за време на изборната кампања, а кај Алфа, Канал 5, Канал 5 Плюс и Сител се забележуваа елементи на координирана уредувачка политика, односно беа прикажувани прилози кои што беше очигледно дека се координирани од еден центар. Слична, може би малку подобрена, беше состојбата на изборите на изборите што се одржаа во декември 2016 година. Ќе наведам само два примера од изборите во 2016 година, во самата изборна кампања, двата последни 10-дневни извештаи. Во периодот од 21 ноември до 30 ноември, како најдрастичен пример, ќе го земам примерот на телевизија Нова, која што во вестите во тие 10 дена за коалицијата на ВМРО-ДПМН е одвоила 72,5% од времето, а за коалицијата на СДСМ 23%. Ситуацијата е подобрена кај поголем дел од медиумите, меѓутоа се уште се чувствуваше дека одреден дел на медиуми не прават разлика во известување.
активностите на државата и активностите на политичките партии. Во последниот 10-дневен период од кампањата минатата година во декември, ќе го наведам примерот на Сител, кој што е многу сличен со мене на телевизија Нова. Во последниот 10-дневен период, 73,44% од информативната програма било отстапено на коалицијата на ВМРО-ДПМН, а на коалицијата на СДСМ само 22%. Значајно е тоа што ги наведувам тука телевизиите кои што не ги почитувале професионалните новинарски стандарди, не известувале балансирано за сите активности на политичките партии кои што биле учесници на изборите, бидејќи кога собереме уделот на гледаноста на овие телевизии, тоа представува скоро 90%, значи влијанието на овие медиуми во тој момент било огромно врз донесувањето на одлуката на гласачите за кого да гласаат на изборите. Оваа година со распишување на изборите состојбата е драстично подобрена и се надевам дека така ќе остане во периодот на кампањата. Значи, во агенцијата до денес издаде 40-дневни извештаи, значи пред почетокот на кампањата, и во овој период се гледа дека најголемиот дел од медиумите, односно скоро сите медиуми, ги почитуваат професионалните новинарски стандарди, известуваат за активностите на сите политички партии, пренесуваат во јавноста, односно до гледачите, ставови на различни групи од општеството, а се забележува само кај два медиуми, телевизија Алфа и телевизија Нова, дека го прекршуваат началото на објективно и непристрасно прикажување на настаните, со еднаков третман на различни гледишта и мислења и овозможување публиката слободно да оформи мислења за одделни настани и прашања. И Радио Слободна Македонија, кое што, иако во овој цел изминат период, на ниво од 10 дена, нема повеќе од 2 часа информативна програма. 2 часа информативна програма е минимум кој што е методолошки потребен за да се направи анализа, но очигледно е дека и во тие нешто помалку од 2 часа информативна програма, ова радио известува за активностите само на една политичка партија. Разликата меѓу изборите лани и сега, која споредиме уделот на гледаноста на овие три медиуми, кои што, односно слушаноста на овие медиуми кои што ги напомнав, е минорен, незначителен, или ако зборуваме, пример, за Радио Слободна Македонија, која што има слушаност помалку од 1%, станува за медиум кој што е нерелевантен. Значи, споредбата во однос на изборите што се одржуваа минатата година и овие што се одржуваат сега е дека кај најголемиот број на медиуми, да не речам кај сите медиуми, начинот на известување е многу подобрен, известуваат избалансирано и даваме подршка до сите медиуми така да продолжат и во овие 20 дена, без оглед дали ќе имаат притисоци од политичките партии. Како проблем кој што се јавува, кај нас како агенција во делот на медиумското известување, меѓутоа, тоа е проблем и на целото општество, кое што ние неколку пати до сега го известивме Министерството за правда последниве 2,5 години, меѓутоа нема реакција од страна на Министерството за правда од различните министри кои што беа во овој период, е дека независните кандидати, согласно изборниот закон, немаат можност за платено политичко рекламирање и се ставени во нерамноправна положба. А имаме големи градови, како да речеме, јас не ги знам, не ги имам прочитано сите изборни листи, меѓутоа видов дека има во Охрид, во Битола, сигурно има и во други градови, независни советнички листи, исто така и кандидати за градоначалници, кои што ќе немаат можност да се представат со платено политичко рекламирање и ќе бидат во подредена полога во однос на другите кандидати, а може би кога би имале еднаков третман, еднакви можности, може би биле и победници на изборите во тие општини каде што се кандидираат. А исто така би сакал да укажам дека во овој изминат период и додека трае кампањата, меѓутоа од кога е формирана новата влада, не треба да се дозволи медиумите да станат повторно алатка на владеачките партии за исполнување на нивните цели. Улогата на медиумите во општеството е една, улогата на политичките партии е сосема друга. Мисијата на медиумите е да информираат,
да се однесуваат критички кон власта, додека улогата на политичките партии да се борат да освојат што поголем број гласови, односно да освојат власта, дали станува збор за локално или централно ниво. Јас се наведам само два примера последниве еден месец, каде што има обиди за пропаганда, меѓутоа мора да се нагласи дека, барем јас имам таков впечаток, дека одредени медиуми сами се нудат, може би не, нормално дека власта сака да влијае врз гласачите, меѓутоа се има впечаток дека одредени медиуми самите се нудат да бидат извршители на оно што сака да го постигне власта. Ќе цитирам само два наслови или два настана, тоа беше наслов во еден дневен весник, триумфална посета на премиерот Заев во Израел. Меѓународна посета може би била успешна, меѓутоа не може да се дојде до заклучок зошто е таа триумфална. По меѓувреме имал посети и на други држави, меѓутоа не станува збор за никаква триумфална посета, бидејќи немало никакви ни триумфални резултати, или како што беше последниот настан кој што одреден дел на медиуми го пренесоа средба или ракување со председателот на Соединетите Американски држави. Што покажува тоа дека не смее да се дозволи ваквите обиди никулци за воспоставување на или обиди за ширење на пропаганда не смеа се дозволи да бидат инсталирани, бидејќи ако овие никулци фатат корени, потоа е многу тешко да бидат отстранети. Затоа треба медиумите да се држат цврсто до својата мисија, да известуваат објективно за различни настани во општеството, да известуваат критички за однесувањето на власта и за однесувањето на партиите и да ја ги остават политичките партии да ја водат политичката битка помеѓу себе. Благодарам. Значи, јас сум наблюдувач на изборните процеси од 94-та година наваму. Некој ќе помисли дека сум стара заради тоа. Не, многу рано сум почнала со наблюдување. И во сите тие наблюдувања се имам сретнато дефинитивно со многу голем број прекршувања на законите кои треба да овозможат слободни и фер избори. Значи, со насилство, со тепање, со подкупување, со мамење и полнење на кутии, со бугарски возови, автобуси, комбиње и други превозни средства, семејно гласање, прокси гласање, мешање на државата и партијата, значи и она последното што го имавме, ставање и вадење од избирачкиот список, и јас сум едно од тие кои што кога дојде време да гласам ме тргна од избирачкиот список, па наредниот ден пак ме вратија, така што ги имаме доживеано сите тие прекршувања. Меѓутоа, лично мислам дека да, овие прекршувања ќе продолжат и понатаму. Не можеме туку така одеднаш да се справиме со нив, токму заради тоа и ни е потребно наблюдувањето. Само за мене суштината на проблемот е на едно друго место. А тоа е во остварувањето на слободата на изборот како столб на концептот за човековите права. Мислам дека во целиот овој период од осамостојувањето на Македонија до денес некако го изгубивме тоа како нешто на што би требале да работиме, а тоа е на поимот на слобода на избор. И ги заборавивме основните елементи кои што ја прават, ја чинат оваа слобода. Првиот елемент е онаа економска независност. За да можат луѓето слободно да гласаат, треба да не бидат зависни економски од државата. Во ситуација кога во Македонија државата се појавува како... Добро, може и не ми требаат микрофони за... Добро. Значи, државата се појавува веќе подолг... Добро.
Може би зашто сум ја приблиску до нив, зашто другите сите беа погоре. Добро. Значи, државата се појавува како еден од најголемите работодавачи. Многу е лесно луѓето да бидат економски зависни од државата и на тој начин да бидат и многу зависни во процесот на гласањето, односно во остварувањето на правото на избор. Вториот елемент со кој што не успеавме да се избориме сите овие години, а на кој што ќе мора сериозно да работиме, тоа е стравот. Луѓето во Македонија се плашат. Се плашат кога излегуваат да гласат, се плашат дека ќе бидат видени, се плашат дека некој ќе знае за кого ќе гласат, меѓутоа се плашат најмногу од се од последиците од своето гласање. Значи, не станува збор за обично менување на политичката структура која што ќе дојди на власт, туку станува збор за страв, за губење на работното место, за губење на било каков облик на бенефиции, за губење на бизнисот и слично. Значи, доколку сакаме да зборуваме за слобода на избор, мораме луѓето да ги ослободиме од тој вид, од тој облик на страв. Третиот елемент е незнаењето. Во Македонија целиот изборен процес се сваќа како излегување и заокружување на еден број. Меѓутоа, луѓето многу малку знаат. Знаат за кого гласаат, знаат што им нуди тој за кој што гласаат. Многу малку имаат валидни и соодветни информации врз основа на кои што ќе можат да го изградат својот став и врз основа на кои што ќе можат на вистина релевантно да гласаат. И сушност тука е она најголема манипулација на политичките партии. Свесната конфузија која што политичките партии ја создаваат при секој од изборните циклуси и која што гледаме дека и во моментот почнува да се создава. Имено, луѓето не знаат сушност за што излегуваат да гласаат на локалните избори. Она што можеме да го видиме е дека веќе во моментов дел од политичките партии зборуваат за промена на ера, промена на цел систем. Цело време се зборува за некоја прекретница и цело време се, ја не знам дали сте забележиле, во секој избори се вика, ова се најважните избори во Република Македонија. Од 94-та година наваму, јас слушам за тие најважни избори, кои што во моментот која ќе бидат завршени, одеднаш се ќе се промени, одеднаш ќе преминиме во некој нов систем и одеднаш ќе почни се од корен, се од ново, ќе се направи пробеда која што ќе значи квалитативна промена на животот на луѓето. Да речеме, луѓето немаат представа сега за овие локални избори дека гласаат за домаќини што треба да им дојдат во општината, домаќини кои што ќе треба домаќински да ги трошат парите, не гласаат за промена на името. Не гласаат за тоа, за високите политики кои што значат односи со соседите или пошироки меѓународни односи. Не гласаат за тоа на кој начин државата ќе ги гради политиките во однос на миграциите, мигрантите и слично. Туку гласаат за тоа како ќе биде решен проблемот со канализацијата во општината, како ќе бидат решени водоводите, како ќе биде решено со урбанистичките планови, со сечењето на дрвата. Значи, многу елементарни, многу приземни работи. Меѓутоа, наместо да се зборува за тоа, одеднаш се отварат, како и при секој избори, сите можни големи теми. И автоматски во главите на луѓето настанува една голема конфузија.
тие воопшто не излегуваат да гласаат за некој кој што ќе треба или кој што ќе знае или кој што ќе може да одговори на предизвиците во конкретната општина, во конкретната заедница, туку гласаат за иднината на Македонија. Секој избори, независно тоа дали станува збор за председателски парламентарни или локални избори, ја мислам дека иако имаме избори за местни заедници и за кучни совети, ние повторно ќе гласаме за иднината на Македонија, за местото на Македонија на светската мапа и за се она што представуваат некои големи замисли поврзани со историјата, денешнината и сегашност. Значи, да, треба да внимаваме на сите елементи кои што ги имаме до сега воочено и кои што постепено, многу постепено пробива и во извештаите на меѓународната заедница. Тука морам да кажам дека во почетокот имавме едни многу меки, едни многу свилени кадифести извештаи на меѓународната заедница, па по полека пробиваа вистинските проблеми и на вистински и многу отворен, па дури и малку суров начин во нивните извештаи. Мораме да внимаваме и на овие избори за истите тие елементи. Меѓутоа, сметам дека ние самите мораме да почнеме да правиме една системско предвижување, една системска прекретница во она што ние го бараме, а тоа е градење на базата на слободата на изборот на луѓето, кое што ќе бара многу повеќе работа и многу повеќе поврзување со она што значи концепт за човековите права. Благодарам. Ова се најважните избори во историјата на Македонија за кои ќе се одлучува за судбината на Македонија. Замогле сме да направам еден политички осврт за предстојни избори, па ќе ми дозволите во три поенти да ги кажам моите ставови. Без разлика дали ќе гласат за канализација и водоводи или ќе гласат за национални агенди, овие избори ќе определат три важни процеси кои што ќе се случат во Македонија после изборите. Прво, де факто ќе се реши судбината на неколку партиски лидери. Изборите ќе му пресудат најверојатно на господинот Груевски, на неговата идна политичка кариера, бидејќи од успехот на овие избори на неговата партија, на неговите кандидати, ќе зависи што ќе се случува со него понатаму. Јас лично мислам дека изборите ќе бидат еден вид на она перниче во когите, кој што се активира при судар, и мислам дека ова сепак ќе биде еден вид на падобран за него за едно, како да кажем, по меко спуштање на земја. И мислам дека после овие избори таму ќе се случува еден расплет околу лидершипот, раководството, партијата, кој што ќе биде занимлив да се следи. Тоа истото важи и за господинот Али Ахмети до одредена мера, не затоа што овие избори ќе решат неговата политичка судбина, туку затоа што мислам дека тој потоа ќе одлучува што ќе прави во самата партија во смисел на поддршка, неподдршка на одредени фракции и така натаму. Трето, изборите ќе бидат во таа смисла и за СДСМ важни и за господинот Заев. Затоа што мислам дека ова ќе дојде како еден, да кажам, 3-4 месечен период на оценка за тоа што мислат гласачите во однос на првите 100-150 дена од нивното владење. И во таа смисла изборите сепак на ова ниво ќе се одвиваат повторно на национални теми и они ќе бидат помалку, мене ми се чини, гласање за канализација и за водоводи, што ја лично би го сакал, а ќе бидат повеќе еден вид на референдум во однос на неколку од партиските лидери, пред се за Груевски. Второ, изборите ќе речат што понатаму ќе се случува со партиите. Значи, не само со лидерите, туку и која насока ќе фатат партиите во својот натамошен живот во Македонија. Де факто, доколку се случи пораз, тешко е да се дефинира што ќе биде победа и пораз на овие избори, но да ги причекаме цифрите и резултатите, па ќе се бавиме со тоа анализа. Но ако се случи некаква форма на пораз за ВМРО-ДПМН, не само што Груевски си заминуваат партијата, туку мислам дека ќе дојде и до една забрзан процес на наплив на реформи, особено од ова реформско крило што се појави во партијата, што ќе внесе потоа таа партија барем во неколку годишна трансформација во однос на
демократскиот капацитет во однос на нивниот однос кон клучните прашања за Македонија, како што се евроатлантските интеграции, како што е внатрешната демократија, како што е прашањето за албанците, за малцинствата и така натаму. Тоа истото ќе важи и за СДСМ до одредено ниво, бидејќи мислам дека оваа млакост со која што влезе СДСМ во овие 3-4 месеци по изборите, ќе мора, зависно од резултатите на овие локални избори, да се бира правецот каде партијата понатаму ќе оди. За ДУИ тоа секако ќе биде, како што веќе реков, но ќе биде многу интересно да се види што ќе биде со БЕС. Бидејќи БЕСа мислам дека ќе дојде до во принцип во една ситуација да ја платја сметката за тоа што одлучи да не влезе во коалицијата на власт и ќе се види како нивните гласачи ја вреднуваат таа круцијална одлука за партијата. Конечно трето, мислам дека изборите ќе бидат, и тоа е можеби најважно, ќе бидат оценка за веројатно единствениот важен процес во овој период на македонската политичка историја, а тоа е каде оди Македонија по прашањето не само на евроинтеграциите, туку на внатрешните интеграции меѓуетнички во државата. Овој тренд што се случи на минатите избори, кој е навистина едно мало балканско чудо, да бројни припадници на една етничка заедница гласаат за партија која не е доминантен представник на таа етничка заедница, барем во една етничка смисла како функционираат нашите политички партии и нивните платформи, ќе треба да видиме дали тоа ќе продолжи и на локални избори. Доколку се потврди таа тенденција, тогаш веќе можеме да разговараме за еден многу сериозен тренд кој сигурен сум дека ќе има и регионални последици. Имено, настојувањата на меѓународната заедница на Балканот беше од почетокот на 90-тите, после распадот на Југославија, да дојдеме во ситуација кога национализмот ќе биде заменуван со една мултиетничка, со една поизбалансирана политичка слика, во која што луѓето ќе гласаат според своите интереси и некаков вредносен систем кој нема да биде оптоварен и пред се, да кажем, воден само од етничката припадност. Овие избори локални во Македонија ќе го потврдат или ќе го одречат тој тренд, па ќе видиме понатаму што ќе се случува. Според тоа, мене ми е јасно и за сите нас би било многу добро да можеме да си ги знаеме сите градоначалници и да можеме да се расправаме со нив за асфалтираните улици, за канализациите и за водоводите. Меѓутоа, овие избори имаат таја за среќа или за несреќа повисока политичка цел и мислам кога ќе се искомбинираат овие три фактори за кои што се обидувам да говорам, ќе видиме каква ќе биде перспективата на Македонија веќе во наредната година. И конечно, да завршам со тоа, изборите на крајот ќе определат во која временска дистанца ќе имаме наредни парламентарни избори, бидејќи мене ми се чини дека тие сепак ќе бидат предвремени. Може да се случи да биде исходот на изборите таков, што практично СДСМ ќе го контролира датумот на тие предвремени избори, бидејќи можно е резултатите да бидат на тој начин добиени, што сите други политички формации и партии во Македонија ќе зависат од таа одлука на СДСМ дали и кога би одредена предвремени избори. Благодарам. Прашањата на денешната конференција, како и можните одговори на истите, ми звучат некако хипотетички, како нешто што треба одново да се проверува и да се докажува. Меѓутоа, лично сметам дека македонската демократија нема веќе ни простор, а ни гратис шанса за уште една проверка и докажување на слободата и законитоста на изборите. Оно што ни предходеше изминатите 10 години, меѓу другото беше и партиско владење на место политичко, партизирана администрација на место јавна, корумпирано судство, медиумска корумпираност и нетранспарентност, односно строго контролирано медиумско информирање, како и низа изборни манипулации и нерегуларности. Сето предходно е само доказ за сериозни оштетувања и нарушувања на обштествениот систем, кои во континуитет се одразуваа и на изборните процеси во Македонија. Нормално, во едно такво обштествено лудило, изборите и изборните процеси не можеа да останат имуни. Не се кршеа само избирачки кутии и ливчиња.
се кршеше гласачкото право, се крадеше човечкото достоинство, се уништуваа принципите за слободни, фер и демократски избори. При тоа, воопшто не се применуваа законски пропишаните казни и санкции за изборни нерегуларности, како например за повреда и злоупотреба на избирачко право, за повреда на тајноста на гласањето, подкуп при избори и гласање, уништување на изборни исправи и слично. Во суштина, отсутството на практична примена на вака пропишаните казни и санкции за изборни нерегуларности беше во нефункционирање на правниот систем, односно во нефункционирање на државните органи и неисполнување на нивните законски обврски и надлежности, особено од страна на Министерството за внатрешни работи, Министерството за правда, ДИК, јавното обвинителство и се разбира судовите од сите инстанции. Во тој контекст сметам дека едни од побитните предуслови за одржување на фер и слободни локални избори се законско и транспарентно финансирање на изборите и на изборната кампања, што подразбира кампања без средства од буџетот на Републиката, без средства од буџетот на Обштините и градот Скопје, како и без средства од јавните предпријатија и установи. Понатаму, втор предуслов е јавни и транспарентни извештаи на радиодифузерите и печатените медиуми и на крај, секако не помалку битен предуслов за фер и слободни избори, е одговорност на сите учесници во изборниот процес, почнувајќи од председателот и членовите на ДИК, политичките партии, коалиции, и другите членови, како и членовите на владата, кои согласно постоечките законски прописи може и треба да одговараат за злоупотреба на службената положба и овластувања, доколку со своето несовесно работење вршат изборни манипулации или нерегуларности. И на крај, во однос на ризиците кои се пред нас, како оптимист по природа, но со лаичко-аналитичко искуство, мојата проценка е конечно одржување на фер и слободни избори. Најголем аргумент во полза на ваквата проценка е усвоената декларација на владата за фер и демократски избори, како и јавниот повик и препораката на владата до сите институции, министерства, управни органи, носители на јавни и државни функции, за забрана на користење на движен и недвижен имот во собственост на државата, а за време на изборниот процес, како и превземање на законски мерки за да се гарантира неприкосновеното избирачко право и да се обезбеди почитување на принципот на тајно гласање со цел секој граѓанин да може да гласа слободно, без страв и без заплашување. Тоа е дефинитивно шанса за ослободување на јавната администрација и државните институции од улогата на партиската машинерија, шанса за владеење на правото и примена на законите и на крај шанса за демократија. Сметам дека ако сакаме конечно да живееме во демократска држава, овие локални избори ни се последниот тест за тоа ќе не биде или не. Ви благодарам. За жал во Република Македонија, кога говориме за изборите, паралелно мораме да говориме и за злоупотребите на кои ни се случуваат во изборниот процес. И тоа не попатно, туку често пати тие злоупотреби знаат да го преклопат да ја преклопат суштината на изборите, односно за оно за што говореше и господинот амбасадор од Република Германија. Како и да е, во оваа прилика, јас не можам навистина да ги опфатам сите можни злоупотреби кои ни се случува во изминатиот период, бидејќи креативноста на политичките партии беше навистина извонредна. Спектарот беше од најпримитивни форми на злоупотреба на избирачкото право, на подкупи и така натака, па завршувајќи до високо организирани
системски корупцији кои се во делот на избирачки списоци, лични карти и така натака, каде што бара инволвираност на повисоко државно ниво. Би се задржал само на неколку сегменти, имајќи предвид времето кое ми предстои. Би тргнал со прашањето на финансирањето на изборните кампањи, за кое сметам дека е потребно повеќе трибини да се одржат, не само 5-7 минути, бидејќи во финансирањето на изборните кампањи ние и оној примарен зародиш на на корупцијата која како феномен ја живееме во Република Македонија подолги години. Изборните кампањи, мислам дека финансирањето на изборните кампањи многу често се става во контекст и генерално со финансирањето на политичките партии, што е погрешно. Зошто? Извинувам, ако... Погрешно е затоа што во изборниот процес финансирањето на изборната кампања е еден засебен процес кој започнува со отварањето на сметката за финансирањето на учесникот на изборите и завршува со затварањето на сметката. Во тој период мора да заврши цело тоа и да финализира со еден извештај кој се доставува понатаму до надлежни институции. При финансирањето треба да се има предвид дека само би напомнал дека како дозволени средства не би ги наведувал кои се недозволени. Недозволени се они од буџети, од државни органи, од неидентификувани избори и слично, извори и слично. Би навел дека како дозволено финансирање на изборните кампањи се смета она која политичките партии го обезбедуваат од своите членарини, значи не од било кои приходи кои ги имаат на сметката, туку само од делот од членарините и од донации на физички лица во висина до 3 беше до само малку да се подсетам од физички лица во висина до 3000 евра и од правни лица секој максимум до 30000 евра. Значи тоа е максимумот кој може да биде како придонес во финансирањето на изборната кампања. Што ни се случува нас? Нас најчесто ни се случува да не можеме да ги идентификуваме изворите на финансирање. Се прави една карма каша со фингирани списоци, уплатници, скриени донатори и така натака, што на вистина создава, како што реков тука е Николовецот на, корупцијата понатаму. Ваквите злоупотреби има институции кои се задолжени тоа да го, следат и да го откриваат. На прво место тука е Државниот завод за ревизија, кој е прозван да малку длабински, за разлика од другите институции, тука се ДИК и Државната комисија за спречување корупција, Државниот завод за ревизија има можност длабински да навлегува и да ги проверува сите финансиски документи кои биле генерирани и на кои се базираат овие извештаи. За жал, искуството говори дека тука се завршува и да има некои констатации од Државниот завод за ревизија, тоа завршува, верувате, до конституирањето на власта, дали е централна или локална, и тука завршува приказката. Немаме натаму да се надоврза јавното обвинителство, судовите и тоа да добие еден легален и транспарентен процес. Следниот пункт или можност за злоупотреби се употребата или би рекол злоупотребата на ресурсите на власта, тука пред се говорам и на локално и на централно ниво, без разлика дали станува збор за локални или парламентарни или председателски избори,
верувате во таквите, во изборниот процес, без разлика од видот на изборите, имаме мобилизација на сите ресурси на власта. Кој каде се наоѓа? Оно што се наоѓа на централна власт, ги користи и при локални, и при председателски, оно и на локална, и при парламентарни, и така натака. Значи, тука имаме една максимална мобилизација, што е навистина стравично и навистина е непријатно чувството како граѓани да знаеме дека оној партија што е на власт има предност при изборите. Замислете, мислам, тоа е одма се тргнува од тоа дека ќе се користат и ќе се злоупотребуваат ресурсите на власта. Што се злоупотребува? Се злоупотребуваат од материјалните средства, оно што значи возила, телефони и така натака. Се злоупотребуваат ангажманот на службените лица, значи на државните службеници. Недозволиво е еден министер или било кој раководител во кој е државен службеник за време на работа да оди во да се појавува на еве сега имаме локални избори да се појавува на настани од локално значење, демек сега без него не може да се пушти чешмата или не знам што. Значи тоа е едно така вулгарно злоупотребување. Понатаму имаме една многу непријатна ситуација на манипулација со правата на граѓаните. Живееме во општество каде што имаме многу лица кои се во социјален ризик и така натаму, кои живеат од социјална помош или преживуваат со субвенцијата, и тука имаме една појава на злоупотреба на овие права. Луѓево се манипулираат, се држат на до последен момент се држат на исчекување дали ќе ја добијат, дали нема да ја добијат, живеат под закана дека може да им се одземе правото или слично, што е навистина страшно. Да не говорам за притисоците на локалните авторитети, локалните, мислам на тие што им се предпоставени таму каде што работат или и слично. И третото ниво, оно најпримитивното, меѓутоа, за жал, живееме во општество каде што тоа се уште вире, е оној подкуп кој се јавува. Највулгарен подкуп, мислам, луѓе тоа го има, не знам, во африканските земји дали се уште го живее. Да им кажуваме на странците, ке речат, чекайте се, Европа сме. Да, денес постои подкуп, со луѓе се појавуваат со торби кои ден пред гласање, не знам како се собираат и даваат на луѓево од 10, 20, 30, 50 евра, не знам колку, како. Важно, тоа функционира. Особено во средини каде што се со зголемен број на лица социјална незгрижени, особено во ромските заедници, тоа функционира и тоа навистина е страшно. Кога говориме за злоупотребите, одма ја поставуваме прашањето дали нашата регулатива е таа што овозможува вакви злоупотреби. Не. Целиот систем и околу финансирање на кампањите и околу одвивање на изборниот процес, мислам дека се прилично дури и пререгулирани во некои делови. Што значи дека тие не генерираат сами по себе, регулативата не генерира злоупотреби. Напротив, имаме многу прецизно поставена рамка. Имаме совршено поставена и санкции за прекршителите. Вие, за сите овие работи кои говорам, имаме специфични битија на кривични дела во кривичниот законник, каде што запретената казна е најмалку 5 години затвор. Тоа, вака кој ќе го кажеме, не изгледа као абстракција. Меѓутоа, сите овие злоупотреби за кои сега говорев, верувајте, се опишани во битието на кривичните дела во главата против кривични дела против изборниот процес. Што значи дека во пресрет на овие избори треба да се испрати порака, дека треба да проработат сите контролни механизми кои стојат на располагање и да биде испратена порака дека сите прекршители на изборниот процес преку злоупотреби кои се користат, дека ќе бидат санкционирани согласно позитивните прописи. И благодарам. Најпрво би сакал да се заблагодарам на Цивил за оваа средба во кој вистина говорниците
се задржаа на повеќето теми кои дадоа некои оценки за изборните процеси и секако за изборите кои следат. Јас би сакал, според моето искуство, долго време бев и заменик член и председател на Државната изборна комисија, би сакал да напоменам дека повторно се согласувам со професорката дека дојдовме до ситуација и веќе се наметнува тоа дека овие локални избори сега од сега почнува и демократијата и све во државата. Прво, не сакав да ги читам препораките на ОПСИ и ОДИХР. Тие се две страни достапници од последните избори во 2016 година и секој може да ги прочита добро и да види дека ние имаме сериозен број на препораки и забелешки дадени и тоа од едни избори кои завршија како завршија во 2016 година. Од тие препораки кои се напишани во последниот и конечен извештај, а ОПСИ ОДИХР доаѓа тука по покана на државата, јас ви тврдам дека ни 20% не се исполнети до сега пред овие локални избори. Ние зборуваме за враќање на довербата во изборниот процес. Довербата ќе ја вратиме во колку вистина овие локални избори поминат не технички добро и мирни, тоа е веќе срамота да се збори после толку изборни циклуси, и вистина е срамота. Ние ќе имаме мирни избори, ќе имаме технички добро спроведени избори, но повторно ќе се отвори дилемата што со препораките кои ќе се повторат. Јас морам да кажам дека владата направи голем напор да ја бајпасира состојбата, бидејќи независните институции не направија доволно. Со таа декларација, со повикот до државните службеници, бидејќи сите државни службеници се уклучени во изборниот процес, дали како членови на општинските изборни комисии, дали во избирачките одбори, но исто така многу битно е како ќе се однесуваат партиите. Вие сами гледате дека, јас верувам дека втор круг ќе има во многу мал број општини, веќе имате многу мал број кандидати. До тука дојде состојбата да повторно се согласувам и со Ордановски, ова ќе е најава за нови предвремени парламентарни избори. Но јас да се осврнам на препораките кои не се исполнети, значи очекувам мирна кампања, тоа е најава од ова што се случува, но сепак за да имаме ние избори фер, слободни и демократски, треба да ги исполнат сите условите. Тоа е државата да ги исполни условите, да имаме поделба на власта, институциите да профункционираат, независните институции да профункционираат од првиот ден, затоа што правиме споредба, како што кажа и почитуваниот Крис, за изборите ево во Германија. Јас сум бил член на Кор Тимот за Бундестаг 2009-та во мисија на ОПСИ и ОДИХР. Технички се спроведуваат исто како кај нас. Потполно исти систем и на објавување на резултати. Е сега, сетите се кога ги објавивме ние резултатите во 2016 година, а кога ги објавија Германија резултатите вчера, после 2 сати по завршување на изборите, првични и неофицијални. Се работи за исти систем на внес на податоци. А ние сме 2 милиони жители, а знаете колкава е Германија. Тоа е едно. Второ, довербата не се врати. Вие имате во препораките на ОПСИ и ОДИХР прв пат да во избирачкиот список, кој што веќе не ми е омилена тема, бидејќи истрпев многу критики, и јас бев еден од фантомите, проверуван дома, мислев дека дојдоа на кафе колеги бивши, но тие дојдоа да ме проверат. Вие имате во случајов проблем во довербата во избирачкиот список. Ние ќе видиме каков избирачкиот список на денот на изборите.
И не треба колегите кои се во ДИК и кои стварно ги почитувам, прават напори, треба да сватат дека имаат капацитети од државата дадени како никогаш до сега. Не знам дали е, знаете, бојката на професионално вработени во ДИК и колку имаме ние по обштинските изборни комисии, кои треба добро е што сега ги анимира и ја малку децентрализира работа, бидејќи тие обштински изборни комисии се државни службеници со високо образование и добро си го знаат изборниот процес. Ке повторам, имаме препорака дека не може да му се одземе право на глас на државјанин ако нема валиден документ. Таа е препорака на мисијата на ОПСИ од ДХР, а вие знаете на колку луѓе им оновозможивме да гласаат на последните избори. И мене ми е драго што бел дел од тимот на Цивил, бидејќи нашите препораки, кои ги дадовме јавно и транспарентно, може да се прочитаат во извештајот на ОПСЕ. Значи, не, сигурно дека сме направили некои грешки, но дефинитивно проблемот е што треба овие избори, Државната изборна комисија, бидејќи се работи само за еден вид избори, тоа се локални, значи немаме мешање на председателски, парламентарни, како што имавме во изминатите изборни циклуси, и тоа им отежнуваше вистина работата, им отежнуваше и начинот на одлучување. Се надевам дека резултатите и системот кој го имаат ќе овозможи брзо објавување резултатите, брзо признавање на резултатите и секако да не се доведува Државната изборна комисија во ситуација во која се доведуваше. Ако ги објави резултатите првични и неофицијални, тогаш и партиите ќе може да се смират и да не прават притисок во Државната изборна комисија со безпотребни приговори. А јас ви кажувам дека ако земе некој правен тим да генерализира приговорите кои се даваат во Државната изборна комисија, ви кажувам дека 90% ќе треба да се отфрлат и да не се разгледуваат, бидејќи се дадени со цел за притисок во Државната изборна комисија. Секако има приговори кои се издржани, кои треба да ги одлучуваат и ќе ги одлучуваат и се знае кога, барем тие правила се веќе утврдени. Со други зборови, очекувам повторно да по завршување на овие локални избори, вистина да се завземе секоја институција, да се превземе одговорноста и да се еднушка спроведат препораките на ОПСИ од ДХР. И уште на крајот, ние последен пат имаме извештај во јавно е достапно ОПСИ од ДХР, во 2009-та дека изборите биле согласно европските стандарди. После тоа, ако и видите таква оценка, јас ќе се извинам. Немате таква оценка. Него извештајот е генерален и со конкретни забелешки. Оценка за изборниот процес е дека биле ефективно спроведени, мирни и коректни. Зборов, се надевам дека оценката ќе се врати овие избори и да имаме оценка како што сме имале во претходни изборни циклуси, а за оценката со реченица афери демократки ке мора да се спроведат сите препораки. Ние имаме повреда на копенхашки критериуми. Тоа беше споменато и на вчерашното интервју на телевизија од страна на шефот на мисијата на ОПСИ и ОДХР. Значи, овие зборови се кажани дека ние ги наблюдуваме изборите согласно копенхашките критериуми и се надеваме дека ќе нема такви забелешки. Ние задните изборни циклуси имавме, а еден од тие што избирач кој е државјанин на Република Македонија оди на избирачко место и не може да го оствари правото на глас. Благодарам. Прво, искрена благодарност за организаторот на ова мощна значајна дебата со една значајна тема и најзначајна за овој миг политички, правен, обществен. Како правник,
се определувам да зборувам само за една појава, а во врска со изборите. Правото и неправото во нашата држава. Прво, ноторен е фактот дека овие избори се редовни, при фактот дека на досегашните органи на власта локална им заврши мандатот, па чак им се продолжи за волја на вистината со одлука на собранието. Но од аспект на околностите, односите во нашата држава, приликите и неприликите, тешките состојби, овие избори ќе биде сложени. Ќе биде сложена операција. Се задржувам на ово последното. Ово причини што ние во нашата држава имаме сериозна криза. Често пати се повикуваме на политичка криза, а јас, како правник, политичката криза ја надоврзувам со правната криза и со моралната криза. Правната криза означува, ве молам и предпоставува, имање на сериозни правни проблеми кои барат правна разрешница, а ја нема. А правните проблеми се однесуваат на сериозните кривични дела, тешки и најтешки кривични дела кои се случуваат во нашата држава. Од нив, корупцијата на прво место. Во правната литература за корупцијата се употребува уште еден израз – морална поквареност. Да не се ќе биде поголема. Во овие дела и недела со елементи на кривични дела се вклучени, ве молам, функционерите на власта. Правната криза настанува со самиот факт што за нив нема постапки, нема разрешница. Ово понатаму упатува на заклучок дека кај нас правото е во криза. Моралот е во криза. Правото го изгуби своето место кој го има во правниот систем на едно правно организирана држава, во еден правен систем, во една правна држава. Неговото место го завзеде неправото. Неправото се однесува како да е право, действува како да е право, а фактички не право, антиправо, против право. При една ваква состојба на работите, ова појава нам ќе ни се одрази и во ова постапка на изборите, изборниот процес. Станува збор за мошне значене политичка активност. Сите избори така се нарекуваат во правото и во политиката. Ово дотолку повеќе што станува збор за избор на функции, ве молам и нагласувам, како што се нагласува во еден дел на правната наука, функции чие подполнување се врши преку слободна изјава на волја. Се подполнуваат преку гласот на народот. А тоа значи, ве молам, дека ако е тоа така, а поинако не може да биде, тогаш треба да се цени гласот на народот. Треба да се почитува волјата на народот. По однос на кадровските решенија, какви се предлозите, тоа е одговорност на политичките субјекти. Мене ме интересира на другата тангента, другата компонента. Како ние да овозможиме на граѓаните нивниот глас да не се злоупотреби, нивната волја да не се злоупотреби и да имаме, нагласуваме, фер демократски, а јас на прво место го ставам, законити избори. Законитоста, ве молам, представува битна, основна, суштествена компонента за да можеме да зборуваме за правото и
неговото место во правниот систем, во политичкиот систем на земјата. Бара сите действија, однесувања и одлуки да бидат законити. Да се обезбеди од државата и преку државата и нејзините органи законитоста во постапката. И второ, да се обезбеди и законита одговорност ако се повредува правото во постапката. Ние до сега сме имале многу изборни циклуси, парламентарни, председателски, локални. Во сите, ве молам до сега, буквално во сите, сериозни аномалии беа утврдени. И то какви? Аномалии се со елементи на конкретни кривични дела, а одговорността и немаше. Ни беа парализирани институциите, ни беа парализирани органите за спроведување на изборите од гласачките одбори до Државната изборна комисија и после надворот тоа и во самите институции кои екс-официо треба да ги следат овие појави и да утврдат конкретна одговорност. Колку ние луѓе имаме до сега осудени, ве молам, за кршење на изборните, да кажем, права. И тамо каде што имаше постапка, ве молам, судот ќе се задоволи да изрекува една условна осуда. Тоа не може. Затоа сметам и длабоко сум убеден дека правото и неправото сега се наоѓаат во една тешка позиција во нашиот систем. Правото и неправото се во еден конфликт. Затоа што правото го бара своето место што му припаѓа, а неправото настојува да се уште действува како да е право, а фактички е неправо. Една мисла во правната мисла се нагласува, тоа се однесува и за изборите и за секој действие во државата, да се почитува правото на земјата, значи да се почитува основниот темелј на кој се подпира дотичната земја. Нема поубаво и нема поголема среќа за една држава ако во неа се обезбедува да царува правото наместо неправото. Тоа е среќа и за граѓаните, среќа и за остварување на нивните слободи и права. И повторно ве молам за одговорноста поради повреда на правото. Та точка сериозно ме боли, јас сум како правник, али строг правник. Барам, според она позната максима, уште од старите латини, старите римјани, dura lex, sed lex. Тврд е закон, али е закон и како таков треба да се почитува. Ние мораме сега бурно и будно, и секторот цивилниот има, без секој сомнење, значајна, да кажем, надлежност, медиумите, без секој сомневање, да ги следим однесувањата и постапките на органите. Ве молам, зар тие беа правни одлуки? Само еден краток подсетник на Државната изборна комисија кога на последните избори парламентарни решаваше по правните лекови. Па ние ги следевме. Ве молам, тие се договара. Постигнува компромис за да имат под наводници мир во куќа и одлучија. Па ќе уважиме делот приговорите на еден политички субјект, делот приговорите на другот политички субјект, за на некој начин да се воспостави одреден биланс. Ве молам, тоа правото не го предвидува. Такви компромиси може во политиката, нека прави што сака. Меѓутоа и во правото, ве молам, тоа е недопустиво. И да не се ќе биде поголема, истиот критериум, иако не е критериум, го искористи, ве молам, и управното судство, кога решаваше по конкретните правни лекови. Затоа, завршувам со мислата, ќе биде сложена операција при факто што ние правото го имаме заробено. Затоа ова квалификација, ве молам, не е случајно што е дадена од релевантните европски институции. Заробена држава. Заробена држава значи, ве молам, правото е заробено.
Правото не се применува. Местото на правото го завзеде неправото и неправото си царува. Ако во ова имаме успеси, а мораме да имаме успеси, сметам дека ќе се оправда ова мощна значајна политичка активност. Благодарам. Најпрвен да се заблагодарам на Цивил, што одвои простор да се прозборува за една категорија на граѓани, заборавена, односно обесправена категорија на граѓани, а тоа се граѓаните со попреченост. Јас доаѓам од Сдруженијето Инклузива, односно Сдруженије за промоција и развој на инклузивно општество, но и сум родител на возрасен син со попреченост. Така да оваа проблематика ја работам веќе 33 години, колку што има мојот син. Од 2005 година оставив работа за да бидам обесправена, бидејќи немаше кој да се грижи за мојот син. Од минатата година, ние како Сдруженије работиме на правото на избор, правото на глас, но и правото на политичко учество на лицата со попреченост. Затоа што сметаме дека ова категорија на граѓани не биде вклучена во политиката и во изборниот процес, не може да ги оствари своите права, другите загарантирани права. Што утврдивме? Направивме анализа и утврдивме дека од осамостојувањето на Република Македонија па до денес нема ниту еден пратеник лице со попреченост. Ги запрашавме политичките партии зошто е тоа така. Одговорот што го добивме е загрижувачки. Сметаат дека оваа категорија на граѓани има мал интелектуален капацитет, што не е точно. Јас гарантирам дека 90% од лицата со попреченост имаат многу поголем интелектуален капацитет од бројни политичари што ја водат нашата држава и ке работат посовесно и почовечно од нив. Нема да се подложни на корупција, нема да се подложни на манипулации со граѓаните, туку ќе работат по законите, по законските одредби. Најпрво анализиравме законските одредби, односно правата на лицата со попреченост, значи конвенцијата за правата на ова категорија на граѓани е подпишана 2006 година, ратификувана 2011 и од тогаш наваму нашата држава има обврска да ги усогласува законите со конвенцијата на правата на лицата со попреченост. Што е сторено во поднос на ова прашање? Се уште се гледа на лицата со попреченост со милостиња, дека треба нешто да им се подари или да се пренесуваат само жални приказни. Тоа не треба да е така. Ова категорија на граѓани има исти права како сите нас и треба да се почитуваат. Уставот на Република Македонија дава право на глас на сите граѓани на Република Македонија, освен на лицата на кои им е одземена деловната способност. Тоа е дискриминација. Истото тоа е пренесено во изборниот законник. Лицата со одземена деловна способност никој не ги прашал, ниту утврдил дали се деловно способни. Туку нивната деловна способност се одзема по смртта на родителите, по автоматизам да наследат пензија или други права од социјална заштита. Значи, да се запрашаме каде живееме. Дали некој слушнал на право на избор со поддршка и на најтешката категорија на граѓани зборува? Значи, веќе во неколку земји кои се наоѓаа во поранешна Република Југославија, им е дадено правото на глас на лицата со одземена деловна способност. Тоа треба што побрзо да се стори кај нас. Никој не може
да го избрише човек кој постои, да го нема во избирачкиот список. Што правиме ние да се запрашаме? Овие луѓе, откако ќе им се одземне деловната способност, се бришат од гласачкиот список како непостоечки личности. Некој што живее во оваа држава, да го нема, тоа е навистина недискриминација, немам збор како да кажам. Тоа ќе се случи еден ден и на мојот син, но нема да дозволам. Како него има илјадници во Македонија, бидејќи кај нас не постои регистар, воопшто не се води ред за оваа категорија на граѓани, ние се водиме со податоците од Светска здравствена организација, каде што покажува дека 15% од население во целиот свет се лица со некој вид на попреченост. Во земјите во развој бројката е многу поголема, но и да е 15%, тоа е голема бројка, каде се нивните семејства. Второто што го анализиравме е кампањите на политички партии. Значи, ниједна кампања не беше пристапна и достапна за лицата со попреченост. Никој не водеше грижа информациите да бидат разбирливи. А исто така ги следевме и медиумските известувања. Само два медиума во нашата држава за време на дебатните политички емисии, каде што политичките партии ги презентираа нивните програми, има толкувач на знаковен јазик. Значи, тоа е многу малку. Просториите на политички партии се непристапни физички. А никој не знае да комуницира со оваа категорија на граѓани, бидејќи во групата на лица со попреченост постојат лица со оштетен слух, со оштетен вид, со интелектуална попреченост. Значи, тоа е лепеза на граѓани, каде што треба да се знае како треба да се комуницира со нив. Исто така ги анализиравме и извештаите на домашните и меѓународните наблюдувачи. Сите имаат, ја имаат утврдено физичката непристапност на гласачките места. Но ги нема оние податоци што ги дадовме ние. А ние анализиравме и за физичката пристапност во два региона, во Полошкиот и Североисточниот регион. А 63% од гласачките места се физички непристапни за лица со телесна попреченост. Исто така анализиравме организирање на гласачкото место, наидовме на загрижувачки податоци. Значи, на самото гласачко место имаше проблеми уште при подпишувањето на списокот. А тука слепите лица не може да знаат каде да се подпишат. Немаше доволно простор помеѓу избирачките одбори, гласачките кутии и параванот за гласање за да помине лица во количка или лица со придружник. А на лицата кои што гласаат со придружник не им беше дозволено да гласаат со нивен придружник, односно лице од доверба, туку им беше беа приморени да го отворат правото на глас со некој позадини или дел од избирачките одбори што беа на денот на гласање. Многу од лицата се откажаа, бидејќи не сакаа да кажат на туј човек што не го познаваат за кого ќе гласат. И тоа е во ред. На слепите лица тајноста на гласањето 100% им беше нарушена, бидејќи тие не гласаат. Гласа некој друг наместо нив. Нема создадено услови овие лица да гласаат самостојно. За лицата со интелектуална попреченост, никој не водеше ред да дава кратки и јасни информации, зборувам и за политичките партии, и за медиумите, и лесно разбирливи. Односно, да зборуваме за да не разбере секој граѓанин.
не само лице со попреченост. Кога ќе зборуваме едноставно и кратко за оно што сакаме да го кажеме, сите ќе не разберат. Ние сите употребуваме термини што понекогаш по големиот дел од политичарите и тие не ги разбираат, а не да го разбере некој обичен граѓанин. Тоа е во делот на организирање на изборите. Параваните за гласање за лицата со попреченост се нестабилни. На предходните избори во 2016 година беше нарушена тајноста на гласањето на сите граѓани затоа што предната страна на параванот беше многу ниско. А не на лице со попреченост. Ке ви кажам еден пример, девојче со оштетен вид, нецелосно слепо, каде што се откажа на денот на гласање, бидејќи кажа, јас гласачкото ливче треба високо да го подигнам до очи, да го притиснам бројот за кој сакам да гласам, за да можам да заокружам. И се откажа затоа што параванот не ја штитеше тајноста на мојот глас. Значи, тоа е дел од оноа што ние го утврдиме, има многу поголеми работи. Уште од првиот ден кога почнавме да работиме на темата, побаравме состанок со Државна изборна комисија. Обезбедивме состанок после 8 месеци. Сите наши препораки се доставени и се прифатени. Ова е нешто што радува. Значи, Државната изборна комисија, кога слушна што сме сработиле во изминатиот период, ги прифати сите препораки, и ние им дадовме време, дел од нив да бидат прифатени за 3 месеци, дел од нив да бидат прифатени за година дена. Значи, почнаа со работа и се работи на темава што сите треба да се радуваме. Во законските одредби оставиме за една година, што зборував за деловната способност, но и за правото на гласање на лицата што се наоѓаат во згрижувачки семејства, односно лице оддалечено 200 километри од местото на раѓање мора да дојде да гласа во местото на раѓање. Не може да го оствари своето право онаму каде што живе 15 години. Значи, тоа го оставиме за година дена. Но сега моментално што ќе се успее за локалните избори се направи детална проценка на 88% на гласачките места. Ние направиме во два региона, но заедно со Државна изборна комисија, со општински изборни комисии и со невладени организации во период од 10 дена се направи проценка на 88% од гласачките места. На страницата на ДИК, кога ќе внесеме податоци за да видиме дали се наоѓаме на гласачкото на списокот, излегува копче каде што може да се провери пристапноста до гласачкото место. Целиот прашалник на кој работиме е достапен за сите граѓани, не само за лица со попреченост, за да видат дали гласачкото место е пристапно физички за лицата со попреченост. Во моментот се подготвува форматна папка, каде што ќе се вметнува гласачкото ливче. Папката од предната страна е на браво писмо, но има и отвори со бројки, каде што слепите лица за прв пат на овие локални избори ќе гласаат потполно самостојно. Се обидоа од ДИК препораката што ни беше за веб страницата да биде достапна за лицата со попреченост. Се обидоа, но за жал мислам дека за локалните избори нема да биде достапна, но се работи на темата. Значи, има формати на документи, ова би сакала до сите институции да го пренесам, што слепо лице кој чита со читач не може да ги прочита, односно форматот PDF не е достапен за читање, а тука се сите правилници и известувања од Државна изборна комисија за гласачкото право во таков формат. Значи, ние ќе работиме и за локалните избори, и еве
за ексклузивно за денешните учесници, кажуваме дека ќе бидеме и дел од наблюдувачите на Цивил, каде што овој пат ќе се вклучиме со десетина наблюдувачи, но понатаму ќе работиме на цела територија на Република Македонија. Бидејќи мислам дека никогаш нема да има демократија ако сите луѓе немаат еднакви права. Толку од мене, но стоиме на располагање за сите права. Уште еднаш ќе повторам дека ова што денеска го слушнавме од нашите уважени учеснички и учесници на оваа конференција «Слободни избори за слободно општество», ќе ги сметаме за водич за нашата работа и би сакал кратко и јасно, како што тоа го бараат 15, може би и повеќе проценти од нашите сограѓанки и сограѓани, да кажеме дека Цивил негува традиција на нулта толеранција за изборни нерегуларности. Кога велиме дека државата има обврска да го обезбеди правото на глас на сите граѓанки и граѓани, ги знаеме и имињата и презимињата на сите што се надлежни да ја спроведат таа обврска на државата. Ги имаме и имињата и законите на сите кои се поврзани со сите институции кои се обврзани да ни послужат за спроведување на тоа право на глас на сите граѓанки и граѓани. И на првиот ден од тронеделната законски обезбедена предизборна кампања, ветуваме дека буквално во секоја минута, во текот на наредните три недели, а се разбира и на деновите на гласање во првиот и вториот изборен круг, да се надеваме дека нема да правиме олимписки кругови овој пат, ветуваме како Организација за човекови права и сите наши партнерки и партнери како индивидуи, се разбира партнерски организации, дека секој ден ќе објавуваме извештаи од теренот. Што се случува, како се случува и ќе бараме од институциите да преземат мерки веднаш на истото место во истото време кои ќе бидат соодветни со изборниот законник, а се разбира, за жал, и со кривичниот законник. Очекуваме и ние како организација дека ќе имаме деликатни, најблаго кажано, избори, валкана кампања и многу мирен изборен ден, барем во првиот дел од денот, а за попладнето и ноќта ќе видиме.